Најголем христијански празник, добар пример за зачувување на македонската традиција може да се најде и овде во Австралија, во Сиднеј, каде што македонската заедница, македонците го слават православниот Божик на 7 јануари на ист начин, идентично како што се прави нормално низ цела Македонија. Голем број нашинци традиционално секоја година доаѓаат овде во храмот Света Петка во предградието на Рокдел во Сиднеј. Претходната вечер верниците се собираат на таа вечерна богослужба, каде што верувам дека се пеат молитви. Со сите тие наши адети се чека полноќ па да се означи големиот празник Раѓањето Христово. На полноќ по прошетката низ храмот, потоа започнува таа полноќна литургија на која верниците се молат традиционално и се причествуваат, а потоа и заедно јадат, очекувајќи го празникот и крајот на постот, нормално тие кои биле изложени на тие традиционални пости.